Маја, позната меѓу народот како квасец за подкиселување кисело млеко, а во вчерашни позната како собирач на мудрости. Еве ја нејзината колекција мудрости од годината што измина. Не треба камшикар. Не треба некој од ЕУ и НАТО да дојде овде и малку да не подсреди. ЗЗ во стилот на Зоро Правдоносецот си одговори, кажа и остана жив, дека треба да се јади ќотек од надворешен фактор, и тоа веројатно со надеж дека ќотек ќе се јади колективно, почнувајќи од него, па после администрација и на крај сите топтан. Доброволно, господинот Груевски ја напуштил Македонија, пред да биде издадена наредбата за неговото приведување пред суд, или па можеби бил киднапиран. Несреќна изјава, даена во небрано, можда е киднапиран, можда не, можда избегал. Сума сумарум, не знаеме кај е, не знаеме што ќе правиме. Гласно си зеде воздух и продолжи да се чуди што го снашло. Толку. Прашањето е трозначно, манипулативно и има задача да внесе забуна и конфузија кај граѓаните, затоа ќе мора да причекате до 30 септември да го видите ставот на Христијан Мицкоски. Не знам што да речам. Не сум спремен за начас да одговарам денеска, ако може да одговарам на писмено нареден час. Е, толку од муабетот. Изјава давам за 50 евра само. Ова ко студени нозе работа, ми побара 50 марки, зема и си кидна. Беше мрак, а таа беше. За кратко време ќе дува северен ветер, ние затоа, бидејќи таа е композит одлука, зависи од два фактори. Од двокомпонентна одлука ко двокомпонентно лепило. Ако дува ветер, ќе куртулиме, а ако не дува ветер, ќе имаме состанок. Се препорачува зимање на храна која што содржи антиоксиданси, заради тоа што е тоа, овој, материја која што има позитивен ефект, најмногу го има во зеленчукот и во овошјето. Седете дома, јадете банани. Баба Рада имаше поголеми капацитети за решавање на вакви предизвици од министерот.